Волшебникот од Оз е насловот на детската претстава, најнова продукција на Велешкиот театар. Работена е според приказната на Френк Баум. Драматизацијата ја направи Катерина Момева, а во режија на Александар Ивановски. Тој за прв пат работи детска претстава во Велешки театар и очекува истата да биде одлично прифатена од најмладата публика. Волшебникот од Оз е една топла детска приказна, една приказна која што учи и покажува и воспитува за многу доблесни работи кои што се потребни во воспитанието, во растењето на децата. Зборува за пријателството, зборува за љубовта, зборува за храброста, зборува за истрајноста, зборува за фантазијата, зборува за тоа како се создаваат светови, како во нив се живее и во нив се функционира и од нив се излегува на крајот кога ќе се порасне. Претставата ја раскажува авантурата на девојчето Дороти кое заталкува во волшебната земја. Актерската екипа ја сочинуваат Талија Настова, Васил Зафирчев, Фаик Мефаиловски, Марија Стефановска, Кети Борисовска, Александар Велјановски, Маја Љутков и Драгана Босниќ. Претставата всушност ја раскажува авантурата на малото девојче од Канзас, Дороти Гейл, кое што после едно големо торнадо залутува во земјата на Оз, во потрага по волшебникот од Оз, и на тоа патување ги сретнува своите пријатели, Страшилото, Древосечачот и Лавот. Заедно со нив успеа да ги совлада сите препреки кои што ги поставува лошата вештарка од запад и на тој начин сите тие успеваат во својата мисија, Дороти да се врати во Канзас, Страшилото да добие мозок, Древосечачот да го добие срцето, а Лавот да ја добие храброст. Детската претстава Волшебникот од Оз, театарот ја реализира со сопствени средства. За костимите се погрижи Катерина Чукниева, а сценографијата е дело на Филип Коруновски. Проект кој што театарот го реализира надвор од годишната програма одобрена и поддржена од Министерството за култура за тековната 2017 година и претстава која што театарот ја реализира со сопствени средства е посветена токму на нашата најмлада публика. Во текот на следните денови ќе имаме повеќе организирани изведби за учениците од основните училишта од градот и околината и секако ќе има и дневна и вечерна изведба отворена за публиката, за сите оние родители и деца кои што нема да имаат можност да ја погледнат претставата во рамките на организираните посети, да си дојдат со своите родители во рамките на нашиот репертоар. Премиерата на детската претстава Волшебникот од Оз е предвидена за среда со почеток во 13 часот и 30 минути.